На 6 дни пред Пасха дојде Исус во Витанија, каде што беше умрениот Лазар, кого го воскресна од мртвите. Таму му приготвија вечера и Марта послужуваше. А Лазар беше еден од оние што седеа на трапезата. А Марија зеде литар чисто скапоцено миро ги помаза нозете Исусови и ги избриша со косата своја нозете негови. А куќата се исполни со мирис од мирото. Еден од учениците негови, Јуда Симонов Искариот, кој подоцна го предаде, рече: «Зошто не се продаде ова миро за 300 денари?» И тоа да се раздадеше на сиромаси. Ова тој го рече не дека се грижеше за сиромасите, туку зашто беше крадец. Тој го чуваше ковчежето и крадеше од она што пуштаа во него. А Исус рече: «Оставете ја. Таа го запази тоа за денот на мојот погреб, зашто сиромасите ги имате секогаш покрај себе, а мене ме немате секогаш». Мнозина од јудејците разбраа дека Исус е таму, па дојдоа не само заради Исус, туку да го видат и Лазар, кого тој го воскресна од мртвите. А првосвештениците се договорија да го убијат и Лазар, зашто мнозина од јудејците се издвојуваа поради него и веруваа во Исус. На другиот ден, мноштво народ кој беше дошол на празникот, кога чуја дека Исус доаѓа во Јерусалим, зедоа палмови гранчиња и излегоа да го пречекаат. И викаа велејќи: «Осана! Благословен е кој доаѓа во името Господово, царот Израилев!» А Исус, откако најде едно младо магаре, седна на него, како што е напишано: «Не плаши се, ќерко Сионова. Еве царот твој иде, седејќи на младо магаре». Но ова учениците негови не го разбраа. А кога се прослави Исус, тогаш се сетија дека тоа беше напишано за него и дека тие учествуваа во тоа. Народот што беше со него, кога тој го извика Лазар од гробот и го воскресна од мртвите, сведочеше. Затоа и го пречека народот, зашто беше чул дека тоа чудо го направи тој. А фарисеите си велеа меѓу себе: «Гледате ли дека ништо не помага? Ете, светот тргна по него». Меѓу дојдените за празникот на поклонение имаше и некои елини. Тие пристапија кон Филип, кој беше од Вицаида Галилејска, и го молеа велејќи: «Господине, сакаме да го видиме Исус». Дојде Филип и му кажа на Андреј, а Андреј и Филип му кажа на Исус. Исус пак им одговори велејќи: «Дојде часот да се прослави Синот човечки. Вистина, вистина ви велам, ако зрното пченично што паднало на земја не умре, останува само.
А ако умре, ќе донесе голем плод. Кој го сака животот свој, ќе го загуби. А кој го мрази животот свој на овој свет, ќе го запази за вечен живот. Кој ми служи мене, нека врви по мене, и каде што сум јас, таму ќе биде и мојот слуга. И кој ми служи мене, него ќе го уважува и мојот Отец. Душата сега ми се нажали. И што да кажам? Оче, избави ме од овој час. Но заради тоа и дојдов за овој час. Оче, прослави го името свое. Тогаш дојде глас од небото. И го прославив, и пак ќе го прославам. А народот што стоеше, кога го чутоа, велеше: «Заграми!» Други пак рекоа: «Ангел му проговори». Исус одговори и рече: «Овој глас не беше заради мене, туку заради вас. Сега е судот на овој свет. Сега кнезот на овој свет ќе биде исфрлен надвор. И кога јас ќе бидам издигнат од земјата, сите ќе ги привлечам кон себе». А ова го зборуваше за да покаже со каква смрт ќе умре. Народот му одговори: «Сме слушале од законот дека Христос вечно ќе остане. А како ти велиш дека Синот човечки треба да биде издигнат? Кој е тој Син човечки?» Тогаш Христос им рече: «Уште малку време светлината е со вас. Одете додека има светлина, за да не ве опфати темнина. А кој оди по темнина, не знае каде оди. Додека ја имате светлината, верувајте во светлината, за да бидете синови на светлината». Штом го рече тоа, Исус и замина и се сокри од нив. Иако толку чудесни знаци беше направил пред нив, тие пак не веруваа во него. За да се исполни словото од пророкот Исаија, кој рече: «Господи, кој поверува во она што чул од нас? И раката Господова кому се откри?» Тие затоа не можеа да поверуваат, зашто Исаија уште вели: «Ги ослепи очите нивни, ги скамени срцата нивни, за да не гледаат со очите и со срцето, да не разбираат, и да не се обратат, за да ги излекувам». Ова го рекол Исаија, кога ја беше видел славата негова и изборувал за него. Но и од началниците мнози не поверуваа. Само заради фарисеите не признаваа, за да не бидат исклучени од синагогата, зашто им беше помила човечката слава отколку славата Божја. А Исус подигна глас и рече: «Кој верува во мене, не верува во мене, туку во оној кој ме пратил. Кој ме гледа мене, го гледа оној кој ме пратил. Јас, светлина, дојдов во светот, така што никој кој верува во мене да не остане во темнина. И ако некој ги чуе зборовите мои и не поверува, јас нема да го судам, зашто не дојдов да му судам на светот, туку светот да го спасам. Кој се откажува од мене и не ги прима зборовите мои, има кој да го суди. Словото што го кажав, тоа ќе го осуди во последниот ден. Зашто јас сам од себе не зборувам, но Отецот кој ме прати, тој ми даде заповед што да кажам и што да зборувам. И знам дека заповедта негова е живот вечен, а она што го зборувам јас, го зборувам така, како што ми рече Отецот».
А пред празникот Пасха, знаејќи Исус дека му дојде часот за да премине од овој свет кај Отецот и бидејќи ги засака своите во светот, до крај ги засака. И на вечерата, кога ѓаволот го беше потикнал срцето на Јуда Симонов Искариот за да го предаде, Исус, знаејќи дека Отецот се му предал во рацете и дека од Бога излегол и дека кај Бога се враќа, стана од вечерата, ја соблече својата горна облека, зеде крпа и се препаша. Потоа истори вода во сад за миење и почна да им ги мие нозете на учениците и да ги брише со крпата со која беше препашан. Дојде и кај Симон Петар, а тој му рече: Господи, ти ли ќе ми ги миеш нозете? Исус одговори и му рече: Јас што правам сега, ти не знаеш, но подоцна ќе разбереш. Петар му рече: Никогаш ти нема да ми ги миеш нозете. Исус му одговори: Ако не ти измијам, нема да имаш дел со мене. Симон Петар му рече: Господи, тогаш не само нозете мој, туку и рацете и главата. Исус му одговори: На измијениот треба само нозете да му се измијат, зашто целиот е чист. А вие сте чисти. Но не сите. Бидејќи тој знаеше кој ќе го предаде, па затоа и рече: Не сте сите чисти. А кога им ги изми нозете, ја облече облеката и седна пак на трапезата, па им рече: Знаете ли што ви направив? Вие ме нарекувате учител и Господ, и право велите, бидејќи јас сум тоа. Ако пак јас, Господ и учител, ви ги измив нозете, тогаш и вие сте должни еден на друг да си ги миете нозете. Затоа ви дадов пример да правите и вие така, како што ви направив јас. Вистина, вистина ви велам, нема слуга поголем од својот господар, ниту пратеник поголем од оној што го пратил. Кога го знаете ова, блажени сте ако го извршувате. Не го кажувам ова за сите вас, зашто јас ги знам оние што ги избрав. Но нека се исполни писмото: Тој што јадеше леп со мене, ја подигна петата своја против мене. Од сега ви кажувам, уште пред да се изврши, тако га ќе се изврши да поверувате дека сум јас. Вистина, вистина ви велам, кој го прими оној што го праќам јас, мене ме прима. А кој ме прима мене, го прима оној што ме прати.
Штом го рече ова, Исус, потресен во духот, посведочи и рече: Вистина, вистина ви зборувам дека еден од вас ќе ме предаде. Тогаш учениците почнаа да се погледнуваат еден со друг, не разбирајќи за кого зборува. А еден од учениците, кого Исус посебно го сакаше, беше се навалил на градите Исусови. Нему му даде знак Симон Петар да праша кој ли ќе е тој за кого што говори. Тој пак се навали на градите Исусови и му рече: Кој е Господи? Исус одговори: Оно е на кого јас ке му натопам залак и ќе му го подадам. И кога натопи залак, му го подаде на Јуда Симонов Искариот. И тогаш, по залакот, сатаната влезе во него. А Исус му рече: Што ке правиш, прави побргу. А никој од оние што седеа на трапезата не разбра зошто му го рече тоа. Но, бидејќи Јуда го чуваше ковчежето, некој помислија дека Исус му рече: Купи што ни треба за празникот, или да раздаде нешто на сиромасите. А тој, што му го зеде залакот, веднаш излезе. А беше ноќ. Кога тој излезе, Исус рече: Сега се прослави Синот човечки и Бог се прослави во него. Ако Бог се прослави во него, и него Бог ќе го прослави во себе и наскоро ќе го прослави. Чеда, уште малку сум со вас. Ќе ме барате, и како што им реков на јудејците, дека каде што одам јас, вие не можете да дојдете, и вам би велам сега. Нова заповед ви давам, да се сакате еден со друг, како јас што ве засакав, така и вие да се сакате еден со друг. По тоа ќе ве познаат сите дека сте мои ученици, ако имате љубов меѓу себе. Симон Петар му рече: Господи, каде одиш? Исус му одговори: Каде што јас одам, ти не можеш сега да дојдеш по мене, но подоцна ќе дојдеш по мене. Петар му рече: Господи, зошто не можам да дојдам со тебе сега? Животот свој ќе го положам за тебе. Исус му одговори: Животот ли ќе го положиш за мене? Вистина, вистина ти велам. Нема петел да запее додека ти трипати не се одречеш од мене.